вечерва во 20:30. Вујко, ја маже мама. Што? Што? Со кого? Со Јолка син Идрис. Какво тоа име? Море! Орган! Немој да си кажал ништо. Еде, го пари ти дадам. Што сакаш сега? Ајде, оди во странство некаде. Јас немам пари ни за авионски билет. Море, дјавол, нека те земе тебе веќе. Слушај, ваму, никому ништо нема да кажеш. Ме слуштали? Многу беше строга со господја Хандан. Јадигар! Ој, Ајфер, Хандан, напушите ме сега мене. Ама со што мене посега? Што е работа? Очекувајте голема доза хумор и многу љубов. Трчај, трчај, ја ќе напира мајка ти. Што? Уј, срцичко мало. Јадигар! Веднаш после, животот не е песна. Јас ќе почнам. Што правиш, Елифсу? Немој! Еј! Каде сум јас, море? А? Љубов на канал 5 во 20:30. Изненадување!